За сите болни од грип на Штипското инфективно место нема, само во моментов таму се сместени 35 пациенти со симптоми на грип. Дел од нив се третираат амбулантски, како амбулантски случаи, меѓутоа, поради тоа што овој грип дава многу често компликации, респираторни компликации пред се, на горниот и на долниот респираторен тракт, голема е бројката на хоспитализирани случаи. По правило, нашите ставови се, значи, обавезно давање на антивирусна терапија, се знае дека тоа е лекот Тамифлу. Ова заедно со редовните пациенти го пребукира одделението, па освен здравјето на пациентите, сега за персоналот проблем е и нивното сместување. Исклучително тешко да се работи во овие услови, како што сме сега, со намален број така на соби и со изразито висока фреквенција на пациенти. Исклучителни напори и за персоналот, а и беше тешко секако и за пациентите да се опскрбат со сѐ на време. Проблемот со болничкото сместување на пациентите со симптоми на грип е најизразен во Штип, зашто овдешното одделение е единствено во регионот, па овде се сместуваат пациенти од Штип преку Кочани и Виница до Делчево. Засега проблемот се решава со испишување на пациентите, но ова е краткорочно решение. За целосно надминување на проблемот нешто треба да се направи подитно. Инаку, на ниво на држава досега се регистрирани 25.000 заболени од грип, од кои што над 5.000 се во источниот регион, а 11 пациенти починаа поради компликации.